Како да почнеме со здрави и редовни оброци? Ако имаме вишок килограми, сакаме да ги намалиме на здрав и безбеден начин, без повторно да ни се вратат назад, како што е тоа со диетите, режимите и се што можеби до сега имате и пробано. Прво ќе почнеме од доручекот и што му треба на организмот откако ќе станеме сабајле. Прво, треба да се напиеме една чаша вода, затоа што 8 часа сме спиеле, не сме внеле никаква течност. Потоа треба да имаме еден квалитетен доручек, кој што е составен од протеини, масти, јагле, хидрати и влакна, за да не држи сити и да имаме енергија, фокус и концентрација за сите активности кои што ни чекаат во текот на денот. Идеален доручек би бил една жолчка со 3 белки, подготвени на било кој начин, со некое мало парче сирење, зеленчук и едно парче леб. Доволно и сите нутриенти кои што ни се потребни за квалитетен старт на денот. Додека да дојде времето за ручек, имаме некој простор од 2, 3 па и 4 часа, каде што треба да го држиме инсулинот на една нормална линија, да не прегладнеме, па за ручек да изедеме и повеќе од она што ни е доволно. А тука ќе ни помогнат ужинките. За ужинка може да имате едно овошје или јаткасти плодови, по ваш избор. За ручек исто би требало да имаме убав оброк, составен од протеини, јагле, хидрати и масти, една убава и голема салата со парче стек, месо, риба, манџа, сеедно. И секако ако сте на почеток на вашиот пат за да намалите килограми, окей да имате и уште едно парче леб. За да не си создавате стрес дека јадете премалку и ќе бидете навечер гладни. Од ручекот до вечерата повторно имаме некој временски период од 2, 3 или 4 часа. Повторно може да имаме уште една мини ужинка, дали тоа повторно ќе бидат јаткасти плодови, дали тоа ќе биде еден зеленчук, чаша јогурт или што и да ви одговара на вас. Меѓутоа тоа да не е овошје. За вечера би требало да имате една голема салата со парче месо или со јајца, или можете да имате и супа со салата. Меѓутоа, навечер не консумираме јагле, хидрати и шеќери, поради тоа што ќе спиеме, тие ни даваат енергија, нас енергија за спиење не ни треба и тоа може дополнително да ни го наруши квалитетот на нашето спиење. Исто така, тие јагле, хидрати и шеќери што ќе ги внесеме, нема да ги потрошиме, па тие ќе се складираат во масти. Ако ги имаш овие 3 главни оброци, со овие 2 ужинки навечер и нема да чувствуваш потреба за грицки и за благо. Тоа е најголем проблем кај девојките кои немаат редовни оброци, а имаат вишок килограми. Па вечерата е најчесто пообилна од она што треба. Меѓутоа, кога ќе ги распоредите сите оброци, ќе имате доволно енергија, доволно концентрација и нема да се прегладнувате, па да се прејадете и да се чувствувате тешко и да бидете подуени. И секако, ако целта ви е да намалите килограми, да ги стопите мастите, вклучете и некој мини тренинг од 10, 15 и 20 минути, за да трошите повеќе и секако тоа ќе ви помогне за целокупното ваше психофизичко здравје.